Почитувани граѓани, предлог буџетот за 2021 година, подготвен од владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, е во насока на уште посилна поддршка на здравствениот систем и засилена помош на домашната македонска економија. Тоа се гледа и во расходната страна и распределбата на средствата на буџетот по функционални области, каде за економски работи се обезбедени 70,2 милијарди денари, за здравство 40,8 милијарди денари, за заштита на животната средина 1,4 милијарди денари, образование 28,6 милијарди денари, социјална заштита 90,3 милијарда денари, за одбрана 9,92 милијарди денари и за јавен ред и мир 17,2 милијарди денари. Со предвидените 90,3 милијарди денари за социјална заштита и 70,2 милијарди денари за економски ставки, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија праќа јасна порака дека помошта за економијата, помошта за спас на работните места и поддршка на најранливите категории продолжува уште повеќе и уште позасилено. Вака скроениот буџет за 2021 година е во насока да одговори и на здравствените, но и на економските предизвици од корона кризата, но истовремено нуди можност и за рестарт на македонската економија. Стопанството, работниците, синдикатите, здравствените работници, но и сите граѓани треба да бидат сигурни дека државата е тука да им се најде, да им помогне во справувањето со последиците од оваа страшна здравствена и економска криза предизвикана од COVID-19 вирусот. Почитувани граѓани, спас на работните места, вложување во здравството, помош на погодените од корона кризата се приоритетните заложби во предлог буџетот за 2021 година. Очекуваме дека низ отворена, конструктивна дебата во рамки на парламентот, тој ќе биде донесен за последиците од корона кризата побрзо да се надминат. Како одговорна партија, продолжуваме да вложуваме во човечкиот капитал, во јавното здравје, во сѐ она што е важно за нашите граѓани. Ви благодарам.